zasveti imeto Tvoje, da dojde carstvo Tvoje, da bide voljata Tvoja, kako na neboto, tako i na zemljata. Lebot naš nasušen daj nigo denes i prostini gi dolgovite naši, kako što i nije im gi proštevame na našite dolžnici, i ne ne vovedi vo iskušenje, no izbavi ne od lukaviot, zašto Tvoje je carstvoto i silata i slavata во сите векови и во векови. Амин, амин, до Божјо царство небесно. Ако сте ја читале Библијата, Светото Писмо, книга напишана од Светиот Дух, која е одговор за сите христијани, која е храна за нашиот дух, која е одговор за нашите маки, која ќе ни помогне да се промениме затоа што е живо слово, која ќе не научи да живееме во еден дух со Него, со Исуса Христа, кој е живото Божјо Слово, и на вистина е штета да бидете христијанин, да мислите дека сте христијанин, да не сте го прочитале живото Слово, зашто е пишано дека човек не се храни само од леб, туку од секој збор што излегува од устата на Бога, а Светото Писмо е збор излезен од устата на Бога, и на неколку места во Светото Писмо, во Библијата е напишано дека живото Слово е самиот Исус Христос, зашто Словото стана тело и се всели во нас полно со благодат и вистина. Ние знаеме дека Господ толку го возлюби светот, што го даде својот единороден Син, Исус Христос, Јешуа Хамашија Адонај. Тој ги зема нашите гревови, тој ја победи смртта, тој го победи сатаната, ги зема клучевите од адот, тој не помири со Отецот Небесен, Он ги зема сите наши болки, болести и страдања на крстот ги прикова. И тој има повик до нас. Ете, тропам на вратата, кој ќе отвори, ќе седнам и ќе вечерам со Него. Дојдете при мене сите изморени, обременети, и јас ќе ви успокојам, вели Господ Исус Христос. Тој вели понатаму, мирот свој ви го давам, но не како што го дава светот, да не се плаши срцето ваше. Еден друг стих понатаму вели, а кој се бои, не е сооршен во љубовта, во љубовта страв нема. Значи, облечени во Божијата љубов, облечени со сила од озгора, можете да бидете живи христијани, кои ќе се хранат со Духот Божи, ќе се хранат во својот дух, ќе раснат во духот, ќе бидат во еден дух со Бог, ако го читаат Светото Писмо. Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден Син, Исус Христос, нашиот Господ и Спасител, во кого веруваме, зашто е пишано, кој ќе го повика моето име, вели Исус, ќе биде спасен. Ете сме, Исусе, го повикуваме твоето име. И како што апостолот Павле го сонуваше македонецот, зашто Бог толку ја возлюби Македонија, што го испрати апостолот Павле по сонот за македонецот. Апостолот Павле во сон сонуваше вака, нокеска, тој вели вака, сонував еден сон. Пред мене стоеше еден човек, македонец, кој ме молеше и ми велеше, дојди, дојди во Македонија и помогни ми. По тоа видение, вели апостолот Павле, ние разбравме дека Господ не повикал таму да го шириме светот Евангелие и посакавме да тргнеме за Македонија. Значи, треба да посакате да тргнете за Македонија, да се молите за македонската земја на која и денеска ја потребен апостолот Павле и Духот Господов, затоа што заповедта во Македонија е да се шири светото Евангелие. Тоа е Божјата волја. И Македонија не им припаѓа на никој, ни на бугарите, ни на србите, ни на грците, ни на албанците, ни на македонците. Таа е Божја земја, дадена е за да се шири светото Евангелие. Апостолот Павле, Савле од Тарс, кој ги гонеше христијаните, кој ги знаеше еврејските филозофски книги и античките филозофски, дојде кај незнабожците во Македонија и го ширеше Светото Писмо. Ке прочитам од првото послание на светиот апостол Павле до коринтијаните. Тој вели вака за себе си, видите што значи понизен христијанин, зашто јас сум најмалиот од апостолите и не сум достоен да се наречам апостол, бидејќи ја гонев Божјата црква.
со благодатта на Бога сум тоа што сум. И неговата благодат која е врз мене не остана празна, но повеќе се потрудив од сите нив, само не јас, туку Божијата благодат која е во мене. И така било јас или тие, така проповедаме и вие така поверувавте. И браќа и сестри, суштината на христијанството е да верувате дека Исус Христос воскресна од мртвите, да не ја славите смртта, да не правите култови од смртта. Еве што вели апостолот Павле. И кога за Христа се проповеда дека воскресна од мртвите, како тогаш некој помеѓу вас велат дека немало воскресени од мртвите? Не можете да бидете христијани ако не верувате дека Христос воскресна од мртвите. А што нема воскресение на мртвите, тогаш и Христос не воскреснал. Ако пак Христос не воскреснал, тогаш празна е нашата проповед и оваа проповед, и празна е и вашата вера. При тоа, ако на вистина мртвите не воскреснуваат, ние излегуваме како лажни сведоци Божји, бидејќи сведочиме за Бог дека го воскреснал. Ако пак Христос не воскреснал, суетна е верата ваша и вие сте уште во своите гревови. Тогаш и оние што умрале за Христа, загинале. И ако само во овој живот се надеваме на Христа, тогаш сме ние најбедните од сите луѓе. Но ете, Христос воскресна од мртвите и со тоа стана првина за умрените. И видете, кога некој ќе замине, некој близок ли ќе почине, не треба да тажите и да плачите. Бидејќи, ако тој го избрал Исус Христос за свој Господ и Спасител, се покајал, им простил на сите, исповеда и го љуби својот ближен како себе си, го љуби Господ својот Бог и почитува двете Божји заповеди, тој тогаш оди во Божјото царство на небесата. Еве што вели понатаму апостолот Павле: бидејќи смртта дојде преку човекот, така и воскресението на мртвите стана преку човек. И како што по Адама сите умираат, така во Христа сите ќе оживеат. Но секој по својот ред. Прв е Христос, потоа при неговото доаѓање ќе воскреснат сите што се Христови. Ќе воскреснат сите што се Христови. А потоа ќе биде крајот кога ќе му се предаде на Бога и Отецот царството, односно кога ќе уништи секое началство, секоја власт и сила, бидејќи он треба да царува додека не ги стави под нозете сите свои непријатели, а најпоследниот враг за уништување е смртта. Не можете да бидете христијанин ако се плашите од смртта, ако не верувате дека смртта е победена, дека се зема неклучевите одадот од Исус Христос. Ние зборуваме за едно воскресенски живот. Исус Христос вели: јас сум воскресението и животот. Значи, ние веруваме дека имаме една подобра и небесна татковина. И овде кај минливо, еден пат, едно училиште, да се бориме за души, да бидеме ловци на луѓе или да се обидеме да се спасиме, барем самите себе си, избирајќи го Исуса Христа за наш Бог и Спасител. И еве световната замка на која паѓаат многу наши браќа и сестри. Па што, браќа? Да јадеме и да пиеме, бидејќи утре ќе умреме. Не лажете се. Лошите зборови ги расипуваат добрите обичаи. Освестете се еднаш како треба, па не грешете, оти некои од вас не знаат за Бога. За ваш срам го велам ова. Луѓето велат да јадеме и да пиеме, еднаш се живее и прават гревови. Но суштината е сосема поинаква. Ако сте вие христијанин, ако верувате во Исус Христос, ќе имате Божиот мир и го читате Божиото Слово, Светото Писмо, кое е храна за вашиот дух, вие ќе разберете што значи живо христијанство. Еве сега за воскресението што вели апостолот Павле: испратен во Македонија од самиот Отец Небесен и од Духот Свети. Такво е воскресението на мртвите. Се сее за распаѓање, воскреснува во нераспаѓање. Се сее во безчест, воскреснува во слава. Се сее во немоќ, воскреснува во сила. Се сее тело душевно, воскреснува тело духовно. Има тело душевно и има тело духовно. Па така е напишано: првиот човек Адам стана жива душа, а последниот Адам животворен дух. Видете, значи имате тело душевно и тело духовно. Вашето тело духовно се храни со Светото Писмо.
Pa taka je napisano. Prvi od čovjeka Adam stana živa duša, a posljedni od Adam životvoren duh. No ne ide prvo duhovnoto, tuku duševnoto, a potom duhovnoto. Prvi od čovjeka je od zemlja zemljan, vtori od čovjeka je gospod od nebesata. I kako što, kakof je zemljot, takvi se i zemljite. Kakof je nebesniot, takvi se i nebesnite. I kako što go nosime oblikot na zemljot, tako će go nosime i obrazot na nebesniot. Ova vi go velam, braća, дека телото и крвта не може да го наследат Царството Божио. Ниту распадливоста ја наследува нераспадливоста. Еве, тајна ви кажувам, сите нема да умреме, но сите ќе се измениме. Одеднаш во еден миг при последната труба ќе затруби и мртвите ќе воскреснат нераспадливи и ние ќе се измениме. Видете, мртвите ќе воскреснат нераспадливи, но не сите, само оние што го избрале Исуса Христа. Зашто распадливото треба да се облече во нераспадливо, а смртното да се облече во бесмртно. Смртното да се облече во бесмртно. А кога ова распадливото се облече во нераспадливост, а она смртното во бесмртност, тогаш ќе се збидне зборот напишан: победата ја проголта смртта. Смрт, каде ти е осилката? Беколу, каде ти е победата? Осилката на смртта е гревот, а силата на гревот е законот. Да му благодариме на Бога, кој ни дарува победа преку нашиот Господ Исус Христос. И така, браќа мои возлюбени, бидете цврсти, непоколебливи и секогаш богати во делото Господово, знаејќи дека трудот ваш пред Господа нема да биде залуден. Ете, браќа, тоа е суштината на христијанството. Да верувате во воскресението, дека Исус ја победи смртта, да му дозволите да живее во вашиот живот, затоа што е пишано: кој ќе ме возлюби мене, вели Исус, и ќе ги остане во моите слова, ќе дојдеме со Отецот Небесен и сокровиште во него ќе направиме. Господе, те молиме да направиш сокровиште во македонскава земја, да ни помогнеш, Господе, да го шириме светот Евангелие, да го испратиш Духот Свети, да се сплотиме сите заедни, да се молиме сите христијански деноминации, да бидеме во еден дух напоени, како што вели Твоето живо слово. Господе, благословија Македонија, македонскава земја и сите наши соседи. Ти благодариме што ми го отвори ова слово и денес кога сведочам за Твоите живи слова, да Ти служам, зашто, како што вели апостолот Павле, не живеам јас, туку Христос живее во мене. Дојди, Господе Исусе Христе, застани и остани на тронот во македонскава земја и во мојот живот, на сите нас. И на крајот, апостолот Павле ја завршува своето послание на еден убав, благословен начин. Ќе дојдам при вас, откако пропатувам по Македонија, оти ќе минам преку Македонија. Се можам преку Исуса Христа, кој ме крепи. Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, мир вам, македонци мои.